сакам, за тебе пејам. Уште како дете, од тебе одев бос. Од тебе пораснав граде, јас не сум ти гост. Битола, мој роден крај, јас те сакам, од срце знам. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пејам. Рече да не заплаче. Битола, мој роден крај, јас те сакам, од срце знам. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе Што ги имаш научено и другите строфи. Ние обично до втора строфа и тераш натаму. Да. Леле. Друга песна врзува. Што појако, ме викат лани на Староградска вечер во Битола, како гостин, друг некој бенд свири, јас да се качам неколку песни да испеам. Тие што планирав да ги пеам, дојде еден случаен гостин и ги испеа. И се што ќе пееш, ја за Битола, Битола мој роден крај, рачунам дека ја знам. Ама проблемот е што сите некако, тие се збороите, ама сите некако си кажват како ќе му дојде. Така. И само викам на тој позади што подпевнува, му викам пеја и ти, оти јас ја неам пеено, да не нешто случајно. Се јас терам по моје, тој по негово позади, се мешат текстоите, почнав јас да се бунам, јас знам поинаку, си викам, може да јас грешам. После провервам кај што имам читано, така е кој што мислев. Он си има друго, кај него... Тој си го пее така, кај него тој си е во право и нема врска. И си избунив пепела сторив песната, си викам сумо срамота, во Битола, битолчанец, ја изгреши, лом ја направи песната. Ама нема врска, бе, законо не фаќа, рековме, лабаво се посмеавме таму. Сега пошто ме знаат од видеата со мајтап со Сона и му е окей, му е на луѓе да ќе сгрешам, не е ништо страшно. Да си некој друг може да ќе те фатат посериозно, ама вака не е страшно. Што ќе викам? Да, искрено да кажам, малце луѓе го знаат, а знаат третава строфа. Малце воопшто не ја знам. Знаеш, дури пример химната на Македонија. Последната строфа многу ретко кога се изведвало, те обично се изведва до негде и на настани нова нона и луѓето толку му е запамтено. И кога дојде третата строфа, малце збунка, да. Чека да проверам како беше текстот. Да. Не ми одговара тонитетов за тоа. Горите македонски шумно горат работата. Баш. Што ќе викав, иначе за Битола мој роден крај имаше тука една случка од на времето, ама како анегдота ја кажуват понатаму. Свирачи свиреле негде, вака лабаво му се родил на некој син, небитно, и му се свртил тој што бил татко, за брат ми Никола една песна, мора да направите. За Никола песна да ми... И овие ни 5 ни 6. Никола, мој роден брат. До тебе сум роден, мене си ми мил, ајде, терај таму. Кефај луѓето. Бидна работа да шо. Може се прави. Па се прават комбинации. Да, Битола, Никола, тука е негде. Да ти кажам сега,
дека често се го правам тоа кога сум настран од Македонија. Со Марко поготово си ставаме некои си без врска. Никој не те разбира. Он уствари свири македонска народна музика во странство, може да замислиш. Преаго. И никој не го разбира. Никој не го разбира. И да не го разбира. Баш му е. Преаго. Он е газда. Не. Шо видиш пред тебе за тоа пееш, буквално. Јас па ичне ми текна дека рече странство, после рече македонска га свириш, ичне си врзав дека уствари може да свириш македонска таму. Кога дојде во Охрид требаше изгледа малце да ги поеш, да не ги поеш. Не, јас Видовнивно education. Требаше. Странците да знаат музика покрај мене, ја научија, да кажам. Браво, ти си уствари Баш ми добар амбасадор. Да. Тоа е многу битно. Нема поубав амбасадор. А не ти амбасадор што си. Да. Дефинитивно. Јас имам приметено дека во странство од музика не се замарат луѓето, како што реков преге. Само кај нас е битно која е песната, дали е српска, македонска, кој што дали е напиен човек или не. Во странство многу мене ми се случи на ИОС, кога кажувам често како остров имам свирено по кепати таму. Свирам во ресторан на море буквално и ми викат луѓето и свири ни нешто твое. Јас имам англиски песни, ама претежно ми се македонски. Тогаш мислам дека една-две имав само англиски, му викам абе македонски се ако нема врска и почнувам да пеам македонска песна моја, нити ме разбират, нити ја знаат песната, нити ништо брат. И си мижам, си пеам, онака си викам, обично обрнувам внимание, ама се пошто не ме разбират, си викам, ај си терам, си мижам, си пеам, кревам глата, плачат луѓето внатре. Буквално пред тебе луѓе плачат сите кои телефони звонкони, и дремиш ги гледаш. Браво. Балада некоја беше, не ти е јасно што се дешава, не те разбира, ама осеќате емоцијата веројатно. Тоа што зборуваме пред да се уклучиме, че не е битно виртуозноста и песниме колку ќе битна емоција. Скроз и застанувам насред песна, ги гледам, плачат и му викам што правите, знаеш. Продолжи со телефонот. Дебек довршија песната, тебе што да продолжам, викам вие не разбирате зашто плачите, ама многу емотивно беше. Викам дворед, мислам јас емотивна беше песната, ама како разбравте? Што разбравте ви, ама ете. Не, тоа се осеќа, не. Тоа е емоцијата, луѓето таму гледат емоцијата и затоа е многу убаво што си таков амбасадор на македонска музика. Добро, има влијание свирењето, пењето, говор на тело, кој не може да разбера тонито аловат. Има, ама и имаме и многу наши во странство, има многу балканци, се некој ќе му биде мило да чуе нешто. Не има сегда, тоа е точно, да. Ми има десено во мало место, баш мало место, во Тенерифе, чош горе на југ, и зајди сонце, беа тераси, некој имаше таква тераса поширушка и тераси ресторанчиња. И се намести зајди сонце. И викам зајди сонце, зајди. И инструменталка. И ти излегва Александар од таму. Так од битол. Свирам, и снимаат некои луѓе што пред. И имаше пар се мотка цело време околу паќе дори. Пашуш муш. Јас си прозборот по паќе. Пашуш муш. И завршувам со песна и доаѓа дечко и вика Sorry, what's the name of the song? Зајди. И се врти и вика на жена. Ти кажа дека зајди. Ти реков е. И жена вика, како бе? Ти кажа. А вика се расправавме дека свириш филм, вика зајди, ја му викам нема шанси, значи нема теоретска тука да ти ја свири зајди, значи да. Шансите се 1 милион, кој знаеш, си ја помошал, кој знаеш. Свири, ама не е таа, кој знаеш, кој слична мелодија имаат некој овие така. Да, сигурно има нешто. Не може да е таа песна. Не може некој наш да биде. Се скаравме вика дека свиреше дека таа не е таа, не можеме да веруваме дека некој свири зајди на Тенерифе на такво место. На таква локација. Имаме битолчани, иначе натаму шодат често така. Зато рекол имаш да чекам некој битолчанец. Што работат, што функционират. Преако е брат, и стварно е јако да го чуеш тоа негде во светот, онака, да си домата да си ја почувствуваш буквално. Коинциденција голема коинциденција. Многу јако. Најмалку го очекуваш. 1 во милиарда. Преако мене ми пушта другар од Малта и ми пушта стори онака на Инстаграм
И моја песна, некој застанат на сред улица, трза една од моите песни, дремам вако си, каде до каде, тој да ти бил наш од Скопје или од кај беше батето застанат и цвирел, пример, не знам, магија, ова, она, нешто вртел и оп, моја песна и са вика, ние така бевме збунети, и уже кога почна твојата и толку еше го земам телефонот, преако. Тој си работел таму, си функционирал, и многу е јако кога ќе доживееш нешто такво во светот, така што убаво правиш, брат. Ме бендисва што го слушам ова. Јас мислев со хармониката нешто тегни таму, нешто странско. Нив да му свириш од нивната музика, нема дел, нашата. Не. Ја му имам на тераси свирено наши стар низ ресторани. Имаме многу ба музика, брат. Особено инструментална верзија. И странците се воодушевени. Јас многу пати имам добиено и поголем типс баштари тоа што му свира музика што никогаш не ја слушнал. Преако. Што најверојатно. Имам прашувам дали утре ќе дојдеш као да дојме пак да вечераме тука као. Преако, брат. Викам, нема да слушнам сега, вие до сега не сме били во Македонија, не сме слушнале, не сме планирале да одеме. Тој е амбасадор, не ми кажуват онде по амбасадите седнати по фотелите амбасадори. Не, јас тоа многу одамна ти го правам веќе и многу и пријатели ми има спомната као зошто не земеш да се снимаш као кај нас барем у Македонија многу луѓе ќе бидат заинтересирани да видат, поготово реакциите се најинтересни од луѓе, знаеш. Најбитно е тоа после вакво додека е песнава како реагираат и после. Дефинитивно. Кој ќе се интересираат што е како е муабет кој ќе си направиш. Ке ти велев сега ќе имаш убави снимки од тука, ама јас ги расипав така што не знам колку ќе видат тука, ама нема врска. Не. Во си е сега лабаво тука. Лабаво. Ова, значи ова пута 200 е во живо се случува. Јако. Многу ситуации има такви, еден куп. Ја имам тефтери си пишам да земеш да ги читаш. Така, книга некоја ќе излези. Преако. Многу се такви ситуации што тикам од странци плачење до наши плачења, до неверување, до карање дека не е тоа, дека до идење од ресторан, станување дека не му се верува дека е тоа. Се решаваше ги у ресторан возрастни се не знам од кај беа и на Ѓурѓевдан. И доаѓа од ресторан, вика седиме со сопругот во ресторан и му кажам слушаш ли песна? Слушам. А вика радио, а вика нема шанси тука во ресторанот на радио да имаат пуштена песна ако се вртиме го бараме звучников, знаеш. Нема звучников. Кај мелодија, знаеме, знаеш. И станал од ресторанот, приспал на надвор, човеков, и ја пратил мелодијава. И те најде. Дојде ја најде, да. Преако. Мислам, многу. Имаше на бугарин, дојде, вика, само што испанав од банка, вика, уништен, вика, не знам што му се случило. И се сруши светот, вика, буквално. У Тенерифе исто. Испави од банка, да слуша, која се развесели човек. Заборај на сите проблеми. Тие се веселат и на нашата музика, македонско девојче, толка и разбираш. Преако. Да. Буквално, на секунда се смени од на сите проблеми заборај. Тоа е балканското, брат, кога си го чуеш, кога те чукни, онака си гаш, што сака нека види тоа. Преако. Затоа ги се префрлиме на свадбичиња, знаеш да се кираш. Врти сучи. Што ќе се малце? Што ќе се пола години дам толку ли? Рок. Ние веќе пола репертуар го спремивме, така да видиме само кај. Ако посееме уше малци ќе ви се приклучат. Синоќа со Марко посвирите на скалички. Кај зори песна? Вика му ще насагаш. Ајде. Кај ги? Прв вика ги слуша песни. Оди му викам, па не си свирал овакви песни со мене, јас со него си имам репертуар друг. А некно дојде на тарабука да тропе, му викам, чим сега со тарабука ќе си терам и други, му викам сега. Чим тарабука почна, готово. Почни бакши јоака. Пляс! Да виш како бујна кој. Многу богат фолклор има, дефинитивно. Еднашка пребарував, налетав на антологија стара и тоа 7-8 народни песни. Само што се наши регистрирани се со текстови и со музика во голем дел, со се аранжирани, околу 10 до 15.000 7-8. А тие што не ги знаеме народни песни, исто опеани од народот со непознат автор со тоа. Има многу, јас дедо ми го снимав години пред да почини, на 2 пати имам
некои песни што не ги свири никој веќе одамна. Само не знам кој век ќе најдам време да ги обработам, ама еднаш некогаш ќе биде. Да. Кога не знам. И сакам да ги снимам за да ги зачувам, да ги зачувам во тој контекст како што се го снимав со се кларинет. И ако успеам уште и кларинетот да го искористам негов, ќе биде за мерак, ама не знам сега, не памтам како е снимено, што е, само знам дека се документирани. Сега како ќе ги направиме после ќе видиме. Дали сакате уште нешто да свирниме пред да бегаме, не пробано, не мислено. И мислам како и се досега, и да не сакате уште нешто да кажиме пред да бегаме, од и јас. Па за кажување има многу, ама немаме толку време ние за кажување. И си направиме уште еднаш. Завчера се деси ситуација, баш охридска песна. И знаеш, луѓе знаат да си нарачаат некој, ако знаеш. И пар бе, мислам, и вика, дали вика, знаеш, таа една охридска, вика, како се викаше, кате 3 години, кате болен лежам, и викам, знам, викам, не знам дали за таа мислиш, знаеш, викам, чекај, дали е таа, и пробам, таа, вика, таа. И завршиме, и дали ја знаеш така како се викаше, преако. Абе, од кај знаеш, од кај знаеш, вика, вако. Преако. Мене, татко ми ме кажувано, може го имам кажано, претходно не знам, а вас ви го неам. Свиреле негде, иди, вика, братот нарачва, пример, 17 пати Македонија да ми ја свирите. Не се гледаме, вели, сите, цел век свириме. Која е та се, пак дојде, пак пари осте 17 пати Македонија. Пак дојде, се гледаме сите, вика, никако, и му текна на некој од мен. Дај бе, запеј како е, и тој почнува. Оган го гори брез. Сите брезовци се во бендо иначе. На никој не му текна дека е та песната, пошто никој ги нема броено, ти после секој има Оган го гори брезово, Македонија. Јордан со чета навлегол, Македонија. И се овој ги изброил колку си, ќе ми испеете 17 пати Македонија. Оди ти нека ти текни која е песната. А песната е баш од целото кај се попотекло луѓе. Ти стоиш, мислиш песната не се вика така, па 17 пати да не треба на иди човеко, ти цел век свириш, рачуне 30 години свириш, појма немаш песната која си вика шо зборува. Дедо ми веќе 60 свирел тогаш, си вика и ни него не му текнало. Кој ги броел Македонија? Абе, ете има. Што сакате да направиме сега? Ајде, што сега ги посвириме. Кажи некој охридско ли нешто или нешто Може брат што било. Не мора, еве, друго нешто народно нека друго. Што да е, не, јас ќе ви грешам секако така што сакаш љубовна, сакаш патриотска, сакаш нешто неодредено. Почни ти нешто, ние на него му се свртивме цело време. Ајде, како сакате, може Пошто кај него се тонитетите за тоа. Може нешто без пејаш сме, затоа е малце познато. Македонско. Ајде. Прво што ти доаѓа на рака. За вера некоја песна, за вере. Ајде. Ајде што или некоја друга ако сакате, мислам. Не бе, ако некоја беше. Уба, како сакате? Може. Ај ова. Ајде. Преземам тарабуката, стерајте ви. Ајде, може да. За промена малце да не Ајде, биде сите може. песни се едно. Ајде. Да видиме се малце да презентираш и ударни таленти. Катастрофа туку, ај. Ај, може да почнеш ти, Виктор. Што да Да почнам? влеземе ние у ритмов. Не, бе, јас да почнам, јас ќе го изљувкам чега да си го стегнам кабел овака малце. Ете вака, ете го ти го носи. Дај ни го ритмот. Одној поживе.
мејани, прва болест вере, битовски мејани, втора болест вере, леле втора болест, втора болест вере, кујна ќе одам. Втора болест вере, кујна ќе одам. Трета болест вере, леле трета болест, трета болест вере, умирам по тебе. Трета болест вере, умирам по тебе. Арно испадна, не е лош, малце не знаев кај завршва, ама не е страшно. Добро, мислам, можеш Добро, тренер да добро. повториме, не лажи вере, али Абе, многу време ќе не, земе од емисија. беше. многу лажење ќе му дојде на верето, да не си играм играчки. Не Ама ти беше. било и за тарабога. Видиш, Добар си, помалце, добар си, јас добар сум си. несуден тапанџија, брат. Така е. Се од дете бев изгорен тапанџија да видам. Ти треба да почнеш со нас изгледа се дружиш. Тарабуката зедов ковев ми Истанбул кога побарав Треба жената. тарабукаш, да. Ви треба? Да, треба и ќе Не видиш бе ли како. два пати, брат. Не Имам исто знаеш, тарабука. не знаеш колку сум изгорен. Јас ја Душа зедов не е моја, од Илија поздрав и до него. од Истанбул си ја зедов, да ти кажам право. Браво. И од секојаш сум бил мерак, сакав и тапан да клам овде, ама се зафатив со снимање со други работи и некако ќе биде и то. И сега нема песна да седнам да снимам да не клам тарабуката. Значи позадина негде ништо малце, ама јас си се тропнам. Аха. Нешто да има малце да се тропни. Преако. Би го направивте мерак, да ти кажам право. Шубо испадна ова на крајот. Исто. И се Убаво испадни беше дека и тапанџија замерак. ќе видам уше малце, А ама може ти си бил Само ќе ти се роден јави тапанар, некој- па не си знаел. не можеш да А, знаеш. Не можеш да Очекувај знаеш. бител ако му треба некој тарабукаш да ти се јави. Чути, уште то ми треба во животот. Еј, убаво направивте што ми дојдовте, ви кажам право, малце од два ме најдовте тука во гетото, ама Добре. Бог- не е страшно да имате приказни закажвање. Тенерифе ваму таму и на Бајро горе, над гетото негде се качивме. И Така ќе ме праша, интересно кај се има искуство свирено беше. Тенерифе и на Бајро. и на Бајро има свирено. Горе, таму. И првото прашање ќе биде во клубчето. Отимат клубче на Бајро да поздравиме. И така, фала ви што ми дојдовте, убаво Што, направивте. добро те најдовме и тебе. Фала. А, Исто на приликата. пак да ми дојдете. Многу ми е Фала. мерак што ми пише врат и што се договоривме што го направивме ова да функционира и то Гајле. брзински да не речам. Да, баш беше И брзински. јас да ти кажам, тому викам, бери да се сите вака, Е, ќе ви замерак. Оти обично Договарање. дур се јава, дур сега, после ти реков па можам, па не можам. Па Сега ми вика шминкерот ми четврток откажал. можи Па реков. фризерот Готово. исто ми Да. откажал, па Преако. педикирот, па мадикирот. Па... Среќа нема фризери не. Да, ние ништо не Најубаво. видиме по тие работи. Може Најубаво. треба да почнеме. По-лабаво од ова лабаво нема, тоа е. Најлабаво лабаво Дури не ни направи. очекуваше, ни ја не Преако. очекував. Скроз. Браво, Одлично, фала Еј. за друштвото. Фала ви што ми Исто. дојдовте. И дечки, фала ви на што не гледавте. Мислам дека ви бевме лабаво скроз. И се надевам дека пак ќе ни дојдете наредна епизода. Толку од нас, поздрав, имајте убав ден. Нас знае каде да Голем најдете. поздрав. Нас- То да не го да, забораваме. Значи, моментално се охрид дечките. Да. Ако случајно не знаете каде да ги најдите, Прошедете распрашајте низ се. чаршија, Распрашајте се. нема да не Ќе утне. го чуете звукот на лажи вере негде Е. во позадина. Така. Тоа е то, толку од нас, поздрав, имајте убав ден. Чао.